Почитувани, според информациите што деновиве ја преплавија јавноста за менаџирањето на јавното комунално предпријатие Комуналец од страна на поранешниот директор Златко Ристевски Джекчето, јавното обвинителство во Прилеп ќе има полни раце работа. Пред 2 дена до основното јавно обвинителство, полицијата поднела кривична пријава против поранешниот директор на Комуналец Златко Ристевски и други лица, членови на управниот одбор на предпријатието, за основано сомнение дека сториле кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување. Според пријавата, Златко Ристевски во 2012 година предизвикал сообраќајна несреќа со службено возило Citroen C4, која не ја пријавил в полиција. Потоа, самиот организирал подигање и поправка на возилото, а Комуналец добил фактура за набавка на автоделови за оштетеното возило во висина од 250.000 денари. Пријавените членови на управниот одбор на Комуналец ја одобриле исплатата на фактурата, иако Златко Ристевски не дал на увид налог за користење на службеното возило или било каков документ со што може да се потврди дека на денот кога се случила сообраќајката бил на службено патување. Јавното обвинителство треба да расчисти дали службеното возило на Комуналец се користело во приватни цели од непознати лица. Вчера, актуелниот директор на Комуналец, Звонко Јовановски, соопшти дека Златко Ристевски го оштетил ова јавно предпријатие за $500.000 денари. Ристевски, спротивно и своеволно на законот, им го проштевал долгот за неплатени сметки за отпад на одредени семејства, со што само по овој основ го оштетил предпријатието за над 10 милиони денари. Голем дел од ненаплатените сметки биле во изборни години. Спротивно на законот, Ристевски не им исплаќал одредени надоместоци на вработените, со што создал долг во висина од 47 милиони денари, од кои 21 милион денар за камати за судски трошоци, адвокати и извршители поврзани со тужби од вработени. Ја ангажирал Новоградба, фирма во собственост на мајката од кумот на Маријан Ристевски Гоци Ингилизов, како и добро познатата Електроточила. Тоа е тој магичен круг од кумовски и роднински врски, според кој 12 години функционираше локалниот режим на ВМРО ДПМН. СДСМ нема да дозволи криминалците да поминат неказнето. Република Македонија ќе биде правна држава во која секој што ја злоупотребил функцијата и парите од граѓаните ќе одговара. Ви благодарам.